Бев многу среќна затоа што имаше многу вистински студенти, имаше многу граѓани, имаше многу совесни и свесни луѓе, имаше многу колективна енергија. Тоа ме понесе и ме држи до денешен. Јас дојдам од Природно-математичкиот факултет, затоа пред да се осврнам на проблемите од природните науки, ќе го кажам следново по однос на екстерното тестирање. Значи, така наречен или државен испит. Тука веќе априори одбивам значи секаква дискусија и велам дека екстерното тестирање, односно државниот испит, треба да се укинат, да не се размислува воопшто во тој правец. Постои релација студент-професор и тука и само тука се одговара и се добива оценка. Оцената што ќе ја добие студентот е доживотна и таа нема право никој друг да ја ревидира. Доколку студентот е незадоволен од својата оценка, испитот може да го преполага повторно кај професорот и да добие повисока оценка. Тука приказната, според мене, завршува. На Природно-математичкиот факултет се уште немаме донесено дефинитивен став. Вчера имавме состанок, ние на Институтот за биологија, 6 институти сме инако. На Институтот за биологија се изразивме негативно, нели, во однос на овој државен испит. Професор Богдан Богдановски сега ми кажа во неврзан разговор дека и нашите колеги од Институтот за хемија се изразили негативно. Еве, а колегата, колешката Олга Галбова, исто така. Значи, тоа се од 3 институти. Јас се надевам дека и останатите 3 институти ќе имаат негативен став, значи, во врска со така наречениот државен испит. И во целост, Природно-математичкиот факултет ќе има негативен став. Тоа ќе го дознаеме, значи, во понеделник, најдоцна во вторник. Сега, конкретно, ќе се задржам на темата на оваа трибина и конкретно на проблемите кои што се јавуваат во природните науки. Природните дисциплини, значи, имаат своја специфика. И потребни се многу континуирани финансиски средства, значи континуиран прилив на финансиски средства, за да може да се реализираат квалитетно. Ке започнам од пирамидата, така наречена, нели, универзитет. Таа започнува со студентите, тие се на основата на пирамидата. Ако не постоја, тогаш не би требало да постои универзитетот. Потоа се асистентите, професорите, деканите, проректорите и на крајот ректорот. Значи, тоа си е една вертикална хиерархија, која што би требало да биде автономна, меѓутоа, за жал, не е. Каква врска има ова со природните науки? Во 2008 година донесен е закон за укинување, односно бришење на второто скалило на звањето асистент. Значи, не постојат веќе, значи, вработувања на асистенти. За природните науки тоа е катастрофално. Бидејќи природните науки имаат потреба од практична настава која што е круцијална. Значи, се има микроскопски вежби, лабораториски вежби, теренски вежби, дисекциони вежби. Сето тоа треба да го покрие асистент. Во целата таа, значи, алка, студент, асистент, доцент, вонреден, редовен професор, во целиот тој синџир, пардон, направив грешка, недостасува клучната алка. Имаме сериозни проблеми со тоа. Што правиме? Вклучуваме демонстратори во изведувањето на наставата. Демонстраторите се вредни, дипломирани студенти со висок просек. Тие остануваат на факултетот една-две, може би до 8 години. Автоматски, значи, им ја крадеме младоста, а дел од нив, значи, заминуваат, бидејќи веќе не можат да издржат, заминуваат во странство. Значи, двете работи не чинат. Или одат во странство, или им ја крадеме младоста.
ги плаќаме на невозможен начин. Значи, затоа не сакам да зборувам. Тоа е тотално деградирачко и нема човечка димензија воопшто. Значи, тоа е едната страна на, на овој проблем. Друг, за природните науки потребна е, потребни се огромен број, значи, огромна апаратура, хемикалии, други реагенци, оптика, микроскопи, бинокулари. Значи, континуиран прилив на средства. Тоа го немаме веќе со години. Како се сногаме? Многу тешко за одвивање, значи, на практичната настава. Многу, многу тешко. Ги црпиме последните извори, кои што, еве, готово, веќе се при крај и не знам што ќе правиме понатаму. Се се базира на висок ентузијазам и лични средства. Значи, тоа можам да кажам дека на ништо веќе не личи. Патем, значи, донесувањето на тендер, јас зборувам, значи, за конкретни проблеми, нели, тендерските постапки кои се новитет, нели, одржават од пред некој време, ужасно се одразуваат на природните науки. Ако вие работите магистерски труд и сте во сред експеримент, и ако чекате тендер цела година, не можете да продолжите со работата, тоа е катастрофа. Од друга страна, па, новата акредитација со 4 плюс 1, 3 плюс 2, што донесе? Мастер студиите траат само една година. Катастрофално малку за природните науки. Значи, природната наука изискува одење на терен, поставување експеримент, консултирање бројна литература, тоа е секако и во обштествените науки се разбира, патем немаме добра база на податоци од каде што можеме да црпиме литература, па ќе се вратам, значи, повторување на експеримент, детерминирање на материјал и така натаму, навлегување длабоко во проблематиката, пишување на трудот и на крај бранење. За една година во природните науки, нонсенс, нонсенс, не може да се навлезе во тој процес. Би се осврнала исто така на честите акредитации, тоа го кажа и моите колеги професори. Значи, од 2008 наваму имаме 3 или 4 акредитации, значи, да не шпекулирам. 2008, 2009, некој нека ме корегира ако не сум во право, 2011 и 2012. Значи, настанат општ хаос. Едни студенти студираат по една акредитација, други по друга, трети по трета. Значи, тоа е нешто невозможно и мора да се реши. Друго, укинување на насоки. Што ни се случи? Нас конкретно, сигурно се случило и на другите факултети, сигурно и на другите институти. Јас ке зборувам за Институтот за биологија. Ја донесовме насоката молекуларна биологија нова за Република Македонија, многу значајна, бидејќи молекуларните истражувања се од есенцијална важност во светот и кај нас. И таа насока беше укината за една година. Значи, го добивме конкурсот од МОН и пишуваше молекуларна биологија 0-100 студенти. Ниту некој некогаш се консултираше со нас, ниту добивме некаков допис, ниту известување, ниту некој не удостои. Инаку насоката е, ние се ја велиме приватна, студентите во потполност, значи, ја платјат. Имам уште многу да зборувам, значи, на оваа тема. Имаме големи, големи, големи проблеми, кои од 2008 година ескалираат. И не знам како ќе завршат. Јас навистина не знам како ќе продолжиме ние со работење. Како ќе успееме да сработиме квалитетни научни трудови со висок импакт фактор на влијание, кога кугуриме со основни средства, хемикалии, реагенци, лаборатории, оптички направи. Тоа би било вака накратко. На крајот ќе завршам со следново. Каде сгрешивме ние студентите и ние професорите во сето ова, па во да не казнуваат постојано.